Министерството за надворешни работи Муцунски го претвори во партиска испостава на ВМРО-ДПМНЕ. Пример е Веле Трпески, без квалификации за управување со таква институција. Муцунски го постави за директор за организациони работи, а сега е предложен и за амбасадор во соседна Албанија. Горан Трајков, сопруг на Викторија Трајков, е унапреден во министер советник без да ги исполнува законските критериуми. Никола Гуговски, синдикален претставник, што работи под партиски директиви на ВМРО-ДПМНЕ, е унапреден и избран да биде упатен во нашиот генерален конзулат во Истанбул. Васко Дамчевски, поранешен градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и учесник во настаните од 27 април 2017, е унапреден два пати и сега е избран да биде упатен во конзулатот во Солун како ополномоштен министер, токму таму каде што му студира детето. Ова е уште еден доказ дека Муцунски ја води дипломатијата како приватна сопственост, а институциите ги третира како филијали на ВМРО-ДПМНЕ.